Моментално сум извршен директор на Форумот за образовни промени, невладина организација што се залага за поквалитетно високо образование и потранспарентно. И моментално еден од најбитните иницијативи што сум многу вложен е првото иницијативата за дигитализација на државните универзитети и второто е воведување на ветинг во високото образование. Ние сметаме дека изминатите години некако се идентификувани со многу неквалитетно образование и многу коруптивни афери. Како може да се подобрува високото образование е само со воведување на ветинг во високото образование, односно тие професори што се во раководни позиции, ректори, проректори, декани, продекани, да поминат низ процесот на ветинг, на проверка. Исто така членовите на одборот за акредитација треба да поминат истата процедура, заедно со сите, да се проверат исто така и сите академски унапредувања во последните 20 години, заради тоа што од нашите истражувања, нашите наоди искажуваат дека над 40% од професорите што се во звања доцент, вонреден и редовен професор не може да ги потврдуваат нивните академски тези, токму поради тоа што има многу плагијатство земани и ставени во нивни научни истражувања. Образованието со истечен рок предизвикува младинска невработеност, предизвикува иселување на младите поради тоа што гледа дека нема перспектива во земјата каде што завршат со студии. И исто така е поттикнувач на многу други општествени проблеми што ние ги имаме. Така што како невладини организации, особено како Форум за образовни промени, тоа што работиме е да имаме радикални промени во високото образование, за на некој начин да ги издржиме нашите соврзници, младите, да седат во државата и да дават некој контрибут кон подобрување на земјата.